лидерот на опозицијата беше 12 години советник за енергетика на тогашниот премиер Груевски, беше член на надзорен одбор овде во СМ повеќе од една година, повеќе од една година беше генерален директор и можеше да спроведи се она сега што го кажува и критикува. Значи шансата ја пропушти. Лидерот на опозицијата. Ајде да зборуваме за денес и натаму. Ние во овај момент денешен аспект, ние водиме 18 инвестициони капитални проекти во енергетиката. 18 проекти. Ви кажав, 3 ги реализиравме само за 2 години, 18 се во фаза на реализација или подготовка за реализација. Само фотоволтаици, кои што треба се изградат во наредниот период, тие се најбрзо и најбрзо ја враќат инвестицијата, треба да се изградат 820 мегавати на старите рудни наоѓалишта во Битола, во близина на термоелектраната Тиквеш, на локацијата која што требаше да биде карго аеродром, 350 мегавати во Штип и сите помали локации кои што ги имаме, 820 мегавати. Во моментот се работат проектните документации за гасните електрани во Битола, една гасна електрана која што ќе биде од 250 мегавати и ќе биде субституција за еден од блоковите и таа гасна електрана ќе биде когенеративна за да може да произведува електрична енергија и топлинска. Когенеративна гасна електрана во Скопје, затоа што старата... Е инвестицијата за интересот сега... на Митсубиши? Не, не. Значи, Митсубиши... И што е сутра? Не, не. Митсубиши, Рафако компанијата, да не ги набројувам сите, доаѓаат и се интересираат да ги видат капацитетите во моментот и кои се нашите планови. За да можат соодветно, во текот која ќе ги отвориме процедурите, да бидат подготвени да аплицират. Значи, ја само да довршам. Гасна електрана 250 мегавати во Битола, ќе биде субституција за едниот блок, 280 мегавати ќе бидат фотонапонски електрани субституција за втор блок и третиот блок кој што треба да заврши во 2030-31 година. Ние сме подпишани единствена земја од југоисточна Европа, лидер во регионот, кој што во моментот прави енергетска транзиција или трансформација. Наместо Јаглен, не, веќе е почната. Основно веќе работата е почната. Испочната е минатата година. Значи ние 2 години имавме период на подготвителни работи, 2020-2021 веќе сме на реализација. Првата фотоелектрана ќе пуштиме до крајот на годината. Следната 100 мегавати појавно приватно партнерство ќе биде наредната година, потоа останатите. Она само да се доискашам околу капацитетите. Гасните електрани се субституција за јагленот. Едната ќе биде во Битола, едната ќе биде во 250 мегавати, втората ќе биде во Скопје, затоа што комплексот енергетика е стар и со големи трошоци на цената на производство на енергија и на пареа и ќе биде субституција, тука ќе имаме економски и еколошки бенефит за градот Скопје и нашата инвестиција во Грција, Александрополис, во Република Грција, каде што ќе имаме 250 мегавати, наша дел од тие 800 мегавати, една четвртина ќе бидат наши, значи околу 200-250 мегавати.